Знаа дека таму вика на стадиони. Право на тераса. И поздравија Гоцева тераса. Кренете раце високо горе. Ко на стадион. Наше ќе биде и Солунско поле. Имаме селфи, сончоглед, нешто. Але, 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 але. Але, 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 але. Ајде, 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 Вардаре. А имаме Вардаре. А имаме семки, нешто, сончоглед, нешто. Ајде, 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 Вардаре. Лева рака. На шампиони, во срце што ја носиме. И во радост, и во солзи, ние ќе те водиме. Нека те грми на трибини, кога за тебе пееме. Ќе ни даде Господ сила, заедно да славиме. И Македонија навива за вас, пеат милиони како еден глас. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Звона, звона, за тебе. За што зборите, у ствари? Мене до сега никој не ми се погодил, сите ги мрзам. За тебе. А на приземје или у зграда? Звона, звона за домо. Ќе пееш тоа? Руке. А? Крај мене. А и тебе ќе ти одговара у позадина да играат две женски. Некој танго. Корпа за... Значи, стварно, кога видов, значи, ми се згади животот. Фанав ја ги здиплив сите лишта, ги потсредив, ги ставив на тоа, на шо личи. Сите рекоа дека чорапите треба само да ги менам, така ми рекоа, само лишта како да ги менам. Кога знаеш дека треба да ги имаш, добро порано, додека не црва и да не појдат од Така не знаела. А може да носи јелек со кошулја и руша. Сако со коцки, такви панталони, потесни малку. Леле, малку нека биде мир стварно. Знаеш колку ќе се здебелиш кога ќе постараш ти? Знаеш, ова нема кај да ти бега. Све целулит. Не. Све, па тука си широка се гледа, ако си тука тесно. Одма ногата ти е олкава кога седеш. Кога стоиш нема, кога седнеш одма ти се прави. Сакам. Не, а за не до нејзино. Сакам уште поголема да ми биде. Знаеш колку многу сакам големи нозе. Ма не е тоа. Од вежбање разликува од јадење голема нога. Кога вежбам слабеам. Неќем, но слабеам. Ама тие што вежбаат се шират, значи не слабеат. А друго е кога се шириш од благо. И не е добро за крвта, за такви се, за здравје, не за... Ама јас не јадам многу благо. Виц! Ова беше виц на годината. Не, стварно не јадам. Многу вистина преувеличувате. Од овие, знаеш колку имам, едно прега каснав и сега ова. И од тортата, толку денес. Зашто викаат мис Чокли? Оние чоколада јас не ги зедов сите. Па не, бе. Сериозно? Па, никој не рече дека сите си ги. Добро, знаеш колку малце јадам? Повеќе. Еднаш или два пати во денот. Ета, ама она без леб. Тука е досада, нема што да правиш, врти се. Дома јас не јадам. Овде само отварате. Јас заради тоа се откажав од све. Дома не јадам чипсови. Бегај. Пуго. Ја и дома не јадам толку. Кај имам време дома да седам да. А, немам. Ја дома не ни доручкувам. Не. Кафе пием и толку. И јас. Излегов на цира, као се лутнав од масана, дека врв кога направи. Каде? Море. Крена вака. И влегувам внатре и сум легнав тука на ова. За Бреставо. Ено, дали истрепав? Дали на стаклото кога удри некој тнк, тнк. Јас као се рипав од тоа. И отидов у соба и викам. Кучето, бе. Не знам, так, так. Па да. Ради тоа е кучето. Шо опашот нешто? Излагам, отидов у соба, у сомна сум, отидов у соба, се враќам. Ѕиркам, гледам, нема ништо и го ставив. Не може да затворам врата, пола сат се маче. И го ставив столот во случај да влезе некој да слушнам. Ја мислев дека полудам, дека сум. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа, да ми дојдеш на романтика. И приказни кружат дека те дружат само буџи и директори. Од твоите очи срце ми кочи, се потам како под лефлектори. Рефлектори, не лефлектори. Од чекање гледам, а фајле ќе немам, треба својски да се потрудам. И морам херој да бидам и да ти придам, да ти предложам одличен план. Ноќеска дојди ми на романтика. Усните твои да ми станат навика. Леле, Горан, такви работи не се. Нема да е Многу сексибилитетна. Доста жити свет, тоа не. Вчера, вчера Смеја ме фати, рече, кога ги крена назад. Сексибилитет. Ме, вака ќе ме. Мислиш сексибил? Добро беше. Со поглед. Дека без тебе не можам, има нешто посилно од се. Љубовта е ретка, ти саблива. Без причина ќе слета и без збор ќе одлета некаде. Целиот град за тебе. Целиот град. Не, за пушти тебе доле. Зборува, на, многу високо. Подол, подол. Целиот град за тебе зборува, колку си ти згодна и убава, секоја ноќ другари за тебе зборат. Не, ниска, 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 повисока. Целиот град за тебе зборува, колку си ти згодна и убава, секоја ноќ. Не. Целиот град за тебе зборува, колку си ти згодна и убава, секоја ноќ другари за тебе зборат. Каде си ти, а не излегуваш подокот ти? Кого погледнуваш? Чекори твои каде си? reach me was the son of the preacher man. The only one who could ever teach me was the son of the preacher man. На музика од македонска поп и каква год, ајде да не лупам сега џесова, онака немаме. Немаме, имаме, али по свирки, по кафиќи. Кога пееш више поп, пеј поп, ама македонска земја има. Зашто македонско да пеам? Зашто да пееш? Еве, кажи ми зошто. Еве сега ќе пеам македонско. Владе Јанев. Сега, ама и понатака да пееш. Зашто? А зашто англиско да пееш, не знам какво српско? Ете сега, ја овој пат ќе пеам српско што не ми е по ќеф да пеам, ама ќе пеам. Но не може да не ти е по кеф. Ти да не ќеш да пееш, ти ќе се буниш. Знам дека за се се буниш што не ти е по кеф. Нема да се бунам, верувам. И кога дојде Андријана, уствари, јас ја запеав таму кај што она ми кажа, не може. Владо, некогаш и негде. Ја вака застанав, каков некогаш и негде, кога не знам ни строфа, ни рефрен. Јас сега седам и ја учам. Не ми е по кеф ни на мене. Али мора да ја учам. Па е македонска. Не ти е по ќеф, ти во секој случај не ти е по ќеф, ќе ја пееш, ама не ти е по ќеф. Не ми е по ќеф. И тебе не ти е, сега кажа дека не ти е по ќеф. Да, ама српско говорно подрачје не е од македонско. Ама што ти е тоа пред... Тоа ми е, зашто сме македонци, ние ако не си ја презентираме нашата музика, кој ќе ни ја презентира нашата музика? Тоа ми е целта, тоа сакам да го кажам. Уметноста не е во подрачје. Од секогаш такви сме биле, самите сме се газеле. Мислам да дојдам во музичко шоу и да се ограничувам со македонски песни. Прво, ја како некој... Добро, јас од сега ќе пеам се српски песни. Тоа ти е исто како Мија да пее само албански. Па нека пее, да. Зашто да пее? Ќе се ограничува, утре ќе пее само на македонска, на албанска публика? Не, па тоа е веќе, види сега, значи ние кога сме тука, ако си пеач, ти не можеш да си пеач. Ја намерно сакам, ја така би избрал шпански, кажи ми сети, кажи. Значи ти си пеач, ме разбираш, тоа опфаќаш све. Значи твојата професија е глобална. Подложна е на трансформации страшни. Еве јас се ставив, еве од не дека јас не можам, пази, не дека не можам јас да. Не да не можам јас да отпеам забавна песна, можам, ама не сакам. Добро, ќе си пием кафе. Стварно не ме добро што го зборев нешто на Алмир. Јас ќе испаднам цигара да пушам, повелете да дебатирате. Игра многу фактори, ама не можеш да гледаш вака, значи не успеваш ако гледаш вака. Тоа правото се стеснуе на крај. Има една точка и таму кој ќе завршиш кај таа точката, у перспектива, таму си. А кога си со отворен поглед, нема точка што ќе завршиш. Тоа само ќе трае, ќе трае, ќе трае. Се шири. Перспективата се шири, а кога гледаш право, перспективата во една точка завршува. Ме разбираш, така да мене ми е криво што вакви луѓе постоја. Не што постоја глупост израз, него, например, он, неговата музика може да ја гаи и све, ама зошто да не биде отворен за нешто ново кој има глас? Да. Абе, види, сега, пази, ако пееш народна изворна музика или народна музика, значи, тебе ти се границите, сега ќе ти ги кажам. Македонија, Србија најдалеку, Босна. Толку. Толку. Да. Подалеку не одиш, брат. Точно, ама, например, ти може да направиш некоја македонска музика која што е, например, уметност, а да не е народна или да е, не знам. Ама, зависи. Значи... Ја вајда што се разбира од тоа, зна. Еве, например, ја го слушам, например, Мустафа Сандал. Турски пејач. Турски. Ја не разбирам еден збор. Еден збор не разбирам од неговата музика. Мене неговата музика ми е пријатна и јас сакам да ја слушам додека работам. И знам по некој збор, ја сигурно не ни го изговарам точно. Ама ја га пеем, пеем по некој стих и мене неговото тоа ми одговара за уши. Дај Боже, он со неговата музика да допре така до широка јавност, било каде. Нели? Знаеш како? Ама не да не биде била тоа добра неговата музика, не мора да биде презентирана кај нас или по било кое радио. Да. Значи мора да биде нешто окей, па да можеш ти да успееш. Точно. Или, например, ќе слушнеш една негова песна, ќе идеш ајде на следна, а и на следна, а и на следна. Јас да пуштаат свашта кај нас. Да. Од, не знам, типот "Дај да ти се качам" до, не знам, пуштаат. Од дола па нагоре и такви некои кичура. Знаеш, еве бе, ќе го земеме за пример Тоше. Тоше не се ограничи да пее само македонско. Да. Значи, Тоше имаше и српско. Ма зашто? Зашто таа музика, он што ја пее, е прифатена кај нас.